многу кратка и сакам само неколку прашања да поставам, меѓутоа, она што мене најмногу ме изиритира да станам на говорница е тоа што трета седница во ред се разговара за фудбалот во Битола, а од нашата десна страна, во мнозинството на Советот на општина Битола, седат 80% млади луѓе и ниеден од нив не стана да кажи какво е мислењето на владеачката партија во врска со фудбалот во Битола. Дури ни на претходната седница, кога Талески ни ги објаснуваше работите, односно се трудеше да го продаде клубот, не стана никој ниту да го поддржи. Зарем толку е страшно за сопствениот град некој да излезе и да каже дека нешто не чини? Значи, тоа е она што мене ме испровоцира да станам и морам да кажам дека најверојатно и кај нашите колеги има големо сомневање дека работата на градоначалникот не е како што треба. Благодарам. Коректно за.